Добро, ќе комплетираме оброците во тисе. Да, еве ова што е сега инцидентно, треба да стане редовна работа, може би, на председателскиот кабинет покрај канцелариите, да има и ден, кога со семејството ќе се подготвува храна за оние на кои им е најпотребна, така ли е? Јас не мислам дека може со децата од улица и часови да организираме едат и родите. Едно големо таниче, едно мало, со кеса и едно јабоко. А едно преку друго да ги ставаме? Така, така, да. Така да ги ставаме.